Добро вечер, добре ни дојдовте. Добавете микрофонот, земете го. Ова е Мира Арцовска, а тоа е синот Александар. Одлично, мама игра, така? Двајцата. Двајцата ги играте? Ајде, ајде, повелете. Еден, два. Еден и два. Тринго манија и джамбо бинго. Ајде, три и четири. Експрес лос и детелинка. 5-6. Александар, ова ти играш сеја во присуство на родител, коса црта старате. Да, мора така. Не е така. 1-6. 1-6. Твингоманија, што имаме во шиската, имаме твингоманија. Добар си, Александар. 7-8. Имате доволно време на претек. И не заборавајте на джокерите. Детелинка и смајли. Ти поврзуваме или? Мислам дека беше 4-7. Ајде да видиме. Да. Добро така мислиш, Александра. 4-7, одлично. 9-10. 9-10. Среќни тркала и смајли. 11-12. Ново лото и експрес лос. Ајде, 2-12. 2-12, не, джамбо бинго експрес лос. Мислам дека експрес лосот беше во друго поле. 3-12. 3-12. Да. 3-12, джокерче, злато джокерче, употреби си одлично. 8-10. 8-10. Смајли со смајли. Браво. Имаш уште 100 секунди на располагање. 13-14. Тото плюс и во 14-ката имаме джамбо бинго. Каде беше джамбо бингото? Помните? 2-14. 2-14, јас мислам така. Беше тука сега. Одлично, и што имаме уште? Имаме уште 4 полиња. 15-16. 15-16. Од другата страна злато, а е така. Ново лото и среќни тркала. Ајде сега. 11-15. 11-15, можеш да искористиш джокер. Ајде джокер на деветка. Джокер и деветка. А што имаше во деветката, да видиме? Среќни тркала. И можеш уште еден джокер, ако сакаш. Ајде, нема време, последниот джокер. Ајде, ајде, 5-13. 5-13. Тото плюс и што имавме таму? Така тото плюс. Браво, Александар. Е, па еве, мама и Александар, ке си патувате заедно, ке си патувате? Нема што да гледате. Така ви била среќа да заедно дојдовте тука, заедно ги си патувате некаде низ Европа, одберете сами каде. Ви благодариме многу. Среќа ви пати, пишете кога стигнете таму. Само ќе замолам микрофонот, ви благодарам за учеството. Ајде, чао. Чао, чао. Народе, нов играч бираме за играта во следното